Враќаме во студиото за една кратка анализа за случувањата во Америка и сите луѓе кои што го напуштаат Трамп. Но за волја на вистината, Дејан, овој пат Вес Мичел, американскиот помошник државен секретар за Европа и Евроазија, вели: заминувам затоа што го постигнав она за кое што бев назначен на функцијата или затоа што ја прифатив оваа функција. Човекот мисли дека сработил она што треба и затоа се повлекува. И си оди од приватни причини, бидејќи сака да остане со двете мали деца, да им ја гледа растењето на детството. Тоа е образложението, но она што е интересно оваа вест е дека помина некако незабележано, за разлика од претходниците негови кои од Трамповата администрација излегува на голема врата, да потсетиме кој се излезе, немаме време, но важно е над 100 луѓе. Да, фактот дека главниот американски дипломат за Европа и Евроазија се заминува од позицијата е сериозен удар за обидот на некој начин подобрување и усогласување на односите на Европската унија и земјите од Европската унија и НАТО со администрацијата на Доналд Трамп, која нели веќе најавуваше дека ќе ги преиспита односите и со Европската унија, но и НАТО. Не случајно денеска излезе и информацијата од американските медиуми кои цитираат извори на демократите од Соединетите американски држави и велат: доколку Трамп се обиде да излезе од НАТО, ние ќе го блокираме тој процес. Што само кажува дека заминувањето на Вес Мичел ќе биде сериозен удар за некакво какво такво унапредување на односите помеѓу Вашингтон, Брисел и земјите од Европската унија. Вес Мичел беше во Македонија, важи за голем поддржувач на договорот помеѓу Македонија и Грција. Договорот во Грција, каде и да е, би требало да се ратификува. Се знае ли човекот кој што ќе дојде на неговата позиција, особено дали се знае, ако веќе има неколку кандидати, која е нивната позадина, кој е нивниот профил, дали можеби и тие би имале исти интерес како и Мичел? Јас ќе повторам, Вес Мичел е назначен на оваа функција од Доналд Трамп во 2017 година. Важеше за човек кој се залага за унапредување и усогласување на американската политика со политиката на Европската унија, со политиката на НАТО и со политиката на евроазиските тие интереси на европјаните и Соединетите американски држави. Се смета дека неговата оставка ќе биде сериозен удар за понатомошното унапредување на односите на Трамповата администрација. Не случајно ја каже веста од Сабајле, која вели дека доколку Трамп се обиде да го напушти НАТО, демократите ќе го блокираат, што укажува дека можеби на негово место се планира некој нов јастреб по теркот на Трамп. Да, оние епитети кои му се даваат на Мичел дека всушност бил посветен работник, одличен во својата работа, вреден и ефикасен. Па добро, тоа за секогаш нели тој што се заминува за него се зборува, но треба да видиме што ќе биде понатаму. Не сите беа така квалификувани. Ќе видиме што ќе биде понатаму, бидејќи кризата помеѓу Трамповата администрација и европските сојузници од ден на ден се продлабочува. Ми се чини дека Вес Мичел беше еден од тие кои беше на некој начин нивелатор на тие односи. Оправдано е стравувањето дека неговото заминување можеби, бидејќи не може веќе да го издржи притисокот на интересите на администрацијата, велам можеби, а можеби и Трамповата администрација планира да ја ревидира политиката кон НАТО и Европската унија, па планира да стави некој свој човек кој има послични нели визии за тоа како треба да изгледа Европа и евроазиската цела култура во очите на Белата куќа. Така. Ја следевте оваа кратка анализа, меѓутоа редовна во студиото за случувањата во светот. Дејан, овде ќе ти се заблагодарам. Ќе направиме сега една кратка пауза, бидејќи следат други содржини предвидени во рамките на студиото. Јас и Јана се враќаме некаде околу 16:45.